Одгледувачите на свињи од Облешево, каде во изминатиов период беше потврдено присуството на африканска чума, се гневни на активностите на Агенцијата за храна и ветеринарство за уништување на свињите. Тврдат дека со ова им се нанесува огромна штета, поради што мора да се направи селекција помеѓу болните и здрави животни. Па тоа е голема штета за населението. Прво, не појдеа да појдат по луѓето, по домаќинствата да видат кое гуде е болно, нека го уништат, нема проблем тоа. Али право здраво да тепа, па дека го има тоа? Дека го има? Па нека не истепат и нас, и нас нека не тепат. Значи, нека направи природна селекција. Кое гуде остане, остане, кое не, не. Готово. Па и народот е така. Короната фана, кој умре, умре, кој не, не. Готово. Претходно, жител од истото село за телевизија Стар кажа дека голем број фармери сами си го колат добитокот пред по него да дојдат надлежните служби. Сите се загрижени. Не знам шо е работа. Важно сите ги ништат. Мислам, колат си ги. Бојат се да ги земат. Шо побрзо да ги заколат. Овдешните сточари се убедени дека ширењето на африканската чума е вина на државата која на време не ги презела сите потребни мерки, особено во делот на лов на штетен дивеч. Еве, лоша мерка на владата горе. Зашто не дозволија на луѓето да ги истепат дивите свињи, нека ги наградат по 2-3 илјади динара, да видиш, ловџиите ќе направат хајки нон-стоп. А они тоа не. Значи, не знам, во е страшно, страшно што се дешава. Инаку, заштитните мерки на АХВ за спречување на ширење на африканската чума опфаќаат уништување на сите фарми со свињи во радиус од 3 километри. Зошто одгледувачите добиваат соодветно обештетување? Спроведувањето на мерките се врши врз претходно спроведен попис на свињите на фармите и одгледувалиштата. Одгледувачите на свињи имаат обврска да ги почитуваат мерките дефинирани со донесените решенија со цел спречување на ширење и ставање под контрола на болеста африканска чума кај свињите. Во спротивно ќе сносат одговорност согласно Законот за ветеринарно здравство за непочитување по наредени мерки. Информираат од Агенцијата за храна и ветерина. До сега, заклучно со вчерашниот ден, во зоните од 3 километри убиени и нештетно отстранети се 1305 свињи.